Оптимизирање на работните места, дигитализација и правилно користење на вештачката интелигенција е иднината. Македонските бизнис асоцијации започнаа со организирање обуки на малите и средни компании. Сојузот на стопанските комори преку работилници ќе ги обучува малите и средни бизниси за користење на дигиталните алатки. Обуките почнуваат со делот на дигиталниот маркетинг. Настанот се реализира во соработка со проектот Innovate EDIH, кој што е проект за дигитализација, и во него спаѓаат низа активности кои што веќе комората со подолго време ги организира и се насочени кон поддршка на дигиталната трансформација на компаниите во Македонија. Нашата цел, како Сојуз на стопански комори, е преку ваквите настани да поттикнеме поголема информираност, практична примена на новите технологии и да дадеме поддршка на компаниите полесно да ги искористат придобивките од дигиталните алатки за својот понатамошен раст и развој. Дигитализацијата и зелената транзиција е обврска и од реформската агенда. Се бара поголема транспарентност и дигитализација на сѐ поголем број процеси во државните институции, но и во бизнис секторот. Македонската компанија Дина ги следи европските трендови и успеа да патентира глобален софтвер, развиен од македонски инженери, кој се користи и во дел од европските и светски компании. Многу е потребно во ова време да се има алатки кои што се поддржани од вештачка интелигенција, генеративна вештачка интелигенција, кои што се тренирани на вертикално знаење у сегмент кој што е потребен. Дина нуди маркетинг, треба да има други кои што нудат други сегменти од бизнисот, за да може да не дојде до халуцинации на системи и фиктивни сценарија. Тоа што ја прави Дина различно е што секој бизнис, првиот чекор за секој бизнис е да тренира Дина, мозокот во Дина, на својот бизнис, својот сегмент, својот пазар и на тој начин Дина станува нивниот виртуелен директор на маркетинг. Со Дина се патентира на глобално ниво како зелено технолошко решение. Во Дина имплементираме затворен внатрешен систем. Што значи тоа? Дека Дина пред све работи заедно со end userот, со човекот, и ништо не се споделува, ништо не се држи, ништо не се чува, никаква акција не се превзема додека човекот позади Дина не го потврди тоа. За целосно приближување до европските стандарди за одржливост, кој е важен сегмент од Зелениот договор и од реформската агенда во делот на зелена транзиција, потребно е воведување на сѐ поголем број дигитални процеси и во компаниите, но и во државните институции. Затоа, сметководителите први преземаа чекор со обуки за дигитално објавување на сметководствените податоци кои ќе бидат јавно достапни, а државата го надградува порталот Е-услуги, кој ќе биде местото каде што ќе може да се добијат голем број услуги по електронски пат.